Македонските безбедносни сили во огромен број на јужната граница. Од другата страна на жичената ограда продолжува протестот на бегалците на Идомени. Се спремаат ли нови мапи за нелегален премин на границата со Македонија? Според грчката телевизија Мега, под лупата на грчката полиција се нашле невладини организации и волонтери кои шират информација дека денеска ќе се отворела границата, а не се исклучува можноста тие повторно да ги организираат бегалците и мигрантите нелегално да влезат во земјава. Протестите пред македонската граница траат веќе петти ден, но од вчера добија друга димензија. Илјадници бегалци и мигранти со масовен протест бараат мирно да ја преминат македонската граница, но огромниот број грчки полицајци ги стопираат на само неколку метри пред жичената ограда. Од вчера наутро на Идомени се и околу 300 волонтери од Италија кои според транспарентите кои ги донесоа со нив бараат само да им го честитаат Великден на бегалците, а разделат и хуманитарна помош, но никој не ја знае нивната вистинска намера. Грчките власти ги сопреа на 4 километри од кампот и не им дозволуваат да влезат. За доаѓањето на последниот обид на холандските активисти и волонтери на Идомени беше очајнички за бегалците кога беа излажани дека без проблем ќе ја минат границата кон север, влегоа во Гевгелиското Муин, но за кратко време беа вратени назад во Грција. Засега ситуацијата е мирна. Грчките власти успеваат да спречат бегалците да се приближат кон македонската територија. Со мегафони на арапски се обидуваат да им објаснат на бегалците дека границите нема да се отворат, а постои опасност по нивните животи доколку се обидат нелегално да преминат.